борбата ќе се води на многу поинако ниво. Мислам дека ние треба многу да внимаваме на хибридната војна, придружена со дезинформациите, пропагандата и говорот на омраза. И ако во континуитет не ги мониторираме, не ги разобличуваме и не ги пласираме, не ја пласираме вистината што се крие за нив, односно зошто се креирани и со која цел и со која намена, тогаш можеме да се доведеме во ситуација да предизвикаме состојби или последователни настани кои што би довеле до предвремени парламентарни избори кои воопшто не се потребни. Една година вака ќе замине, а веќе доаѓа 2024, каде што би требало да имаме, нели, редовен изборен процес.